Пеклани е селото кое наесен мириса на свежи печурки. Речиси нема двор во кој не можат да се забележат полни гајби со свеж врган или пак расечени наоколу за сушење. За многумина пензионери и невработени шумата е главниот извор на егзистенција пред да падне првиот снег. Мажите во групи со трактори масовно собираат од утро до мрак, а жените ги подготвуваат за продажба. Немаше од летоска, те сад ќе има. Па да ти кажа, 120, 130 прв. 30 динара втор. Кога се исшушат, 700, 800, 400, зависи класата како е. Те со трактор ако си иде повише, од 150 до 70 валија. За прва класа, така? Првата, првата. А втората е 30. Ништо. Ѓубре само. Така. Има де убаво времето, се исуши. Лани сме земали повише од тутун. Има 60.000 сигурно сме земали од сувите. Па сурови кога како потроши тракторот носи, сино студент на школа, само за него гледаме и така. Меѓутоа, не сите што собираат и продаваат се и осмелуваат да ги вкусат габите. За некои ризикот секогаш постои. Не да не ги јада, не си сакам. Пошто слушам дека се затровили некои онадели и по тоа не сакам. Па и стара сум, не знам да си ги направам како што треба. Врганиот или популарно познат како крал на печурките е богат со белковини, одличен извор на прехрамбени влакна кои помагаат при слабење и со право може да се каже дека е диетална намирница. Богат е со витамините B1, B2, B3, C и D витамини, како и со повеќе минерали. Го регулира кардиоваскуларниот систем и го намалува ризикот од остеопороза. Докажано е дека овие печурки содржат одредени состојки кои имаат антиканцерогено дејство со антибиолошко и имуностимулативно влијание.